лятото е тука, а Преспа е на чекор од нас. И оваа сезона сите патишта ќе водат во Connect Beach. Секој вторник по 15:30 на Терас специјална забавна емисија за сите гледачи. За оние кои ќе пропуштат, следуваат следните репризи и можност да се следи емисијата на YouTube каналот на Тера. Почитувани гледачи, поздрав од сончевата Преспа. Овој викенд создаден за уживање на брегот на Преспанското езеро, ние овде ве поздравуваме од плажата на Connect Beach. Сончево време, некаде 32 степени е температурата на воздухот, барем според прогнозата на метролозите. Колку е температурата на водата не знаеме, меѓутоа посетителите велат дека не е студено. Се надевам дека во наредните 15-20 минути ќе ви ја пренесим атмосферата за тоа како овој викенд беше на плажата на Connect Beach во Сливница. И на почетокот една најава дека во петок ќе може да се дружите навечер со Владо Јаневски овдека во овој објект. Времето се погоди оваа недела на Connect Beach, да. 30 да. И нешто степени, водата каква е? Добра е, топла. Добре. Уживам. Како би изгледа ова место овде? Супер, супер. Би посакал цел народ да дојде, да има гужва, да се дружиме, сите работи. Има доволно место и обарен длабочина така што скокате? Да, има, има. Ви од кај сте? Јас сум по потекло од Битово, иначе Мариовче сум од Градешница. Поубе Мариово или Преспа? Поубе Мариово. Па таму нема езеро? Нема езеро, ама имаме вирој за капење, да речеме. И овде е убо, да речем. Супер, срцето на Македонија. Објектот овдека често доаѓате? Па, тука доаѓаме, да. Плажата, водата? Плажата, супер е водата и чистена е ова година спрема лани. И се е во ред.
денеска вака уредена, средена. Добро. Добро е. Сега е малку посредено, е добро. Предпоставам дека се сеќавате на минатото како изгледаше преспа. Сеќавам, овој дел немаше ништо овде. Беше претор, крани. Сега е. Таму нема ништо, гледам, слабо е. Водата, ја пробавте? Водата е ладна. Према лани малку поладна, мисля да ме сака. Може би заради дождовите. Може да е за тоа. Благодаря. Иако е добро средаме овака. Ви сте допадени. Ви сте допадени. Па ние сме од Велес. Прв пат идеме овде Сливница, меѓутоа задоволни сме. Специјално денеска од Велес? Да. Да? Да, еднодневно. Само за да видиме. Инако немаме одмор повеќе. Да, и ви се допаѓа вака? Супер. Да. Очекувавте или? Па не очекувавме дека ќе биде волку. Добро. Се сеќавате на преспа од минатото кога беше на тоа? Е, тоа е пред 30 години. Кога немаше ништо овде. Ама иде пак луѓето? Да, меѓутоа тогаш беа автокампови тактилни. Крани отешао. Така, повеќе по автокампови се одеше, други времења беа тогаш. Била дека на Велес поблиску му е да оди доке Солу надло на Хокидики. Временски, да? Временски може би, да. По обргу се стигнува доле, меѓутоа... Има и Македонија убавина. Има и тука да прошетаме. А сега стана преспа актуелна. Па добро, мислам, убаво е. Јас 7-8 години бе се украни. Храни, мислам дека малко напуштена, мога да кажа супер. Цените за лежалките днеска, тоа то што се пи? Прикладни, прикладни, много прикладни цени. За наши услови много прикладни цени си. На Велешка езерни се капите? Да, ко сме слободни викенд, ама друго е да смени човек да види. Петок 20 јули легендарниот хитмейкер на сите времења Владо Јаневски, после една година повторно на Конект Бич во Сливница. Организаторите истакнуваат дека картите се по цена од 120 денари и може да ги набавите во Паб Конект во Кеоп Центарот и Конект Бич во Сливница. А на врата пред почетокот на концертот ќе бидат по цена од 200 денари. Во дуќанче мало, на смеа, на стално, на каса, комши дали е тоа се? А погледот сјае со боја на надеж. Исто така, организаторите посочуваат дека ќе има и организиран превоз до самиот настан, од Битола до Сливница и назад, по цена од 100 денари за повратен билет. А истите можете да ги набавите во Паб Конект, Кеоп Центар Битола. Ама јас не сакам тебе, и може паметно и не, што баш тебе те сонувам, но со било кој нека ми не можам, душа да не ми пе, без тебе срце во не се сме, ми фалат нашите лудости, а без лудост љубов. Во петок сите на Конект Бич ве очекува добра летна журка. Рековте сте преспанец, кај живеете? Живееме во Сиднеј моментално, Австралија. Сега во родниот крај? Да, во родниот крај моментално. Идеме секоја година. Од година во година има некаква промена, чувствувате? Ние гледаме да не ги гледаме промените, да се пошто идиме за друга причина, идиме се идиме со роднини, со пријатели, сакаме ќерка да биде во контакт со ова промена ја забележавте пред 2 години, 3. Промена, мислиш во... Па еве како е уредено простор. Да, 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 последни 2-3 години идем овде. И убаво е, убаво е, луѓето инвестирале, направиле, нарочито за кратка сезона е да треба си храбро да инвестираш за...
за колку е 6 недели сезона. И пусто време тако не се погоди. И време тако не се погоди, уште полоше. Уште полоше. Се сеќавате на Преспа пред 20-30 години? Не, јас од Царево сум по потекло, од Царево во Преспенско и на времето појќе од Тешево одевме. Но се од Тешево е мртво. На некој начин и жалостно, но и се идиме нова, нова Преспа, на другата Преспа. А цените како ви изгледа? Ги чувствувате скапо, ефтино? Се цената е релативна работа, знаеш, цените се прилагодени према колку луѓето може да платат. И разбираме дека треба да се направи поќе профит за кратко време да се покријат трошковите. Ама било дека тука не е скапо. Релативно е, релативно скапо, ефтино е, приступачно е да речеме. Нормално, секој ќе се прилагоди према джебот, ама релативно е, е прифатливо. Ја еден комплимент од мене, може би за разлика од други, меѓутоа добро го зборувате македонски? Во нашата куќа секој се зборува македонски, ќерката таму е родена и зборува лично македонски. Тоа акцент австралијски го немате? Не, не, не. Јас одов на 30 години во Австралија. Ама ќерката таму е родена и зборува лично и битолски збора. Во Битола учев гимназија, Скопје студирав. Работев јас, работев во Маврово 7-8 години во Битола. Така дојде времената, заминавме и останавме. Ама дојдеме секој година. Овој пат не ме поздравуваме од плажата, туку директно од езерото. Со колегата решивме да направиме еден круг околу плажата на Конекбис, со педалинките кои тука ги
изнемуваат за прошетка низ Преспанското езеро, или во блиската околина. Така е најбезбедно за сите. Можете да уживате во текот на денот во водите на Преспанското езеро, на плажата, на платформата, едно од најпопуларните места, тука се и кафе барот и ресторанот. На крајот на оваа емисија, бидејќи сакаме ние малку да поуживаме, само да најавам дека петок на оваа плажа после 21 часот ќе се дружите со Владо Јаневски, 120 денари е влезницата и се надам дека ќе имате уште еден убав и несаборавен викенд. Ние ве поздравуваме и одиме да се шетаме. Топла? Да. 28, 27? Не знам. Кога е 30 нешто надвор, би требало да е. Ама по-свежо е, по-добро е. Здраво, како сте? Здраво, здраво, добри сте. Од кај сте? Од Швецка. Од Швецка? Да. И како ви се допаѓа овде? Убаво. Убаво. Убаво е? Да, супер. На годишен одмор? Да. Да. Супер, уживајте. Хала, хала. Тука, а Преспа е на чекор од нас. И оваа сезона сите патишта ќе водат во Connect Beach. Секој вторник по 15:30 на Тера специјална забавна емисија за сите гледачи. За оние кои ќе пропуштат, следуваат следните репризи и можност да се следи емисијата на YouTube каналот на Тера.